Златко Петрески во прекрасниот Охрид го сними неговиот прв спот. Свое видео ќе добие песната „Има нешто има“, која што е негово комплетно авторско дело. Очекувањата се дека и песната и спотот ќе бидат одлично прифатени од јавноста. Има нешто има, што те води до мене, да се јавиш, да ме видиш, да ме прегрнеш. На неколку прекрасни локации покрај Охридската ривиера се сними спотот од Златко Петрески. Станува збор за песната „Има нешто има“, на која што како комплетен автор се потпишува Златко. Тој при интервјуто за ИНТВ истакна дека е презадоволен од тоа како се одвиваше снимањето, не криејќи го задоволството од соработката со екипата на ИН продукција. Имам повише песни, меѓутоа одвоивме првата песна која што мислевме дека најдобро би било да се направи спот, тоа е песната „Има нешто има“. Па, јас можам да кажам, Во каква атмосфера? Одлично и тука со другарите, со дечки. Мислам дека одлично времето ни се погоди. Убави локации, Охрид е неисцрпен за снимање и мислам дека многу добро. Песната е народна со љубовна тематика, а Златко вели дека му биле потребни 2 до 3 месеци за песната да излезе онака како што тој сака и да го добие крајниот резултат. Па, очекувања дека треба да се прави музика, музиката сега во последно време и се гледа, не само се слуша и така, да направиме еден концепт на таа песна, што да биде со видеозапис. Инаку, Златко зад себе има вкупно пет песни, а во моментов подготвува уште неколку нови. Со оглед на тоа што работи со полна пареја на снимање нов материјал, се надева дека во следниот период ќе издаде и албум. Има нешто има, што те води до мене, да се јавиш, да ме видиш, да ме прегрнеш.